1920. 1920. je šao bio filozofski fakultet. Da, kao plod na Belgradskog univerzitet. Kao dependans na Belgradskog univerzitet. A 46. Ta 46. je posle vojната osnivan како филозофски факултет во тогашна Социјалистичка република Македонија. И како прв факултет, Да, излагачите на своите предавања ќе искратат малце предавањата, тоа са по 10 минути за тоа, или пак ќе одиме како класични часови да се држи безпречно. Јас морам да знам да би можел да се ориентирам во времето на денешната работа. Сврзано е со практичен дел на наставата и тогаш ќе треба да се присуствува и таму, и ние би останале во заедно. Добро, да бидеме ефикасни, јас према програмата давам збор на професор Лјупчо Едински да ја изнесе својата идеја. Јас одличев моето предавање како водено како е класно на програмата да биде и што таа потреба ја пострекла. И направо така и нагласив потреба да организирам третман, развој период со посебен осврт на овој разен период на нетретираните деца и да ги специјалните училишта и ориентационните установи чувствуваат потреба од дополнителна наобразба од доменот на реедукацијата на психомоториката во разумен период кај деца. Посебно кај hendikepираните, особено оние дефектолози кои своето образование го имаат завршено пред поголема временска дистанца на Висшата дефектолошка школа и на Дефектолошкиот факултет во Белград. Тие тогаш ги нема предметите нейропсихологија со реедукативната метода, како и дефектолошката диагностика, што последните години се уведени на факултетот во Белград, на новите генерации се подготвуваат во оваа област. Се надејам дека и кај нас, на нашите студии, ова грешка нема да направиме како што да направиме на факултетот во Белград преди години. Од тие причини, со цел да се ублажат и во одреден степен ополнат овие празнини, се одлучив да им предложам на наведените организатори на семинарот да отпочнеме со организирање на семинар со дефектолози од сите профили кои работат со hendikepирани деца. Се одлучивме првиот семинар, односно денешниот, да се организира за оригофренолози што работат со ментално ретардирани деца и на истиот да ги поканиме веќе споменатите предавачи од Белград, кои на овој план имаат големо теоретско и практично искуство, верифицирано широм цела досегашна Југославија, организирајќи и изведувајќи с успех слични семинари. Семинарот ќе трае 5 дена, со тоа што предплавне ќе се изведува теоретската настава со по 4 часа предавање на факултетот тука во оваа сала, а поплавне ќе се изведуваат по 4 часа практични вежби во Заводот за ментално здравје. За учесници на семинарот се изабрани 34 слушатели во целата република. Меѓутоа, заради покажаниот интерес на голем број дефектолози и други стручни лица, Организационниот одбор по договор со предавачите се одлучи на теоретскиот дел на семинарот, односно на предавањата, да може да присуствуваат сите оние кои се заинтересирани, а на платениот дел, односно на вежбите, да учествуваат само предложените слушатели, кои по завршувањето на семинарот ќе полагаат колоквиум и за тоа ќе добијат соодветен документ. Почитувани гости и слушатели, дозволете ми накратко да ја образложам потребата од одржувањето на семинарот за основите на реедукацијата во разумниот период, посебно кај ментално ретардираните деца. Развојот на децата, како што ви е познато, представува сложен и динамичен психоклинички процес, кој опфаќа широк регистар на области, на моторни, емоционални, интелектуални, вербални и други способности. За да биде тој развој хармоничен во целина, е потребно сите развојни процеси хармонично и уравнотежено да се развиваат, бидејќи ако тоа не се обезбеди, развојот ќе биде нискапливен. Покрај нормалните
razvojni tekovi, razvoj često može da bude podložen i na razne devijacije i rastrojstva, jer može da nastane pod влияние na razne faktore, biološki, hemijski, fizički, socijalni, kulturni i drugi, i to na različna возраст, почнувајќи од раѓањето па се до адолесценција. Дечките до развој, исто така може да има предодреденост во генетските потенцијали, стереотипи и слично. С оглед на тоа што развојот на детето е сложен психофизички процес, нарушувањето на било кој развојен облик, како последица на многу познати и непознати фактори, може да доведе до несоодветна експонација на интелектуалните и физичките способности, како и социализацијата на личноста во целина. Поради сложеноста на физичкиот и психичкиот развој кај децата е неопходно потребно напор и помош од стручници од разни профили, а пред се од педиатри, невропсихијатри, психолози, дефектолози, социјални работници и други по потреба во зависност од обликот и видот на самото оштетување. Најпогодни институции со потребни стручни услови за следење на развојот и корекција на развојните девијации кај децата се развојните советувалишта, установите за ментално здравје и рехабилитационните установи за оваа проблематика, кои има за цел да го убржат, отстранат или доведат до минимум степенот на попреченоста во развојот по фат на временна рехабилитација. Така, например, со организиран термин се вршат корекции на веќе настанатите компликации со цел да се подобрат оштетените психофизички функции. Современите светски искуства зборуваат дека без организиран третман на работи со децата во развојниот период останува органски и функционално нецелосен и во крајна линија неефикасен системот на третманот воопшто. Затоа, колку парално ќе започнеме со организираниот третман, до толку повеќе постојат можности за подобрување, активирање и максимално искористување и на минималните можности со кои се располага. Како рехабилитацијско корекцијно Иако рехабилитационно-корекционниот третман нема да ги излечи или наполно да ги острани разновидните психофизички недостатоци кај децата, тие во значителна мера може да ги убржат и доведат до подобро функционално ниво според нивната психофизичка структура. Познато е дека децата кои се развиваат нормално, без тешкоти, држу и долго црпат искуство во работата и поведението на постари решенија во семејство и од социјалната средина. Така тие се способуваат да се снаоѓаат во новите ситуации и да решаваат посложни проблеми со кои секојдневно се среќаваат. Меѓутоа, кај ментално ретардираните деца, психичката попреченост кај овие деца представува сериозна пречка за нормално совладување на знаење и умења, поради што тие задолжително се упатени во помош од специјално подготвени кадри, кои со посебни методи на специјалната односно редуктивна терапија и влијание ќе може да им помогнат тие да ги совладуваат тешкотиите и на поефикасен начин да ги усвојуваат елементите на светот што ги окружува. Поради тоа, треба да се истакне фактот дека иако попреченоста во физички и психичка развој не представува полиски до социјална, сепак овие деца не се наоѓаат во статичка состојба и тие се менуваат. Нивното менување ќе биде дотолку побрзо и поуспешно, колку порано ќе се применат корекционите и терапевтските вежби и воспитни влијания. Целокупната дејност на третманот и неразбивливо единство со сите влијанија